Zakon za zadolžitelno zemljodavsko osigurovanje treба да профункционира од 2024 година, а во меѓувреме се очекува одобрување на проект за климатски промени кои носат големи ризици, а кои ќе овозможи земјоделците за одреден период бесплатно да се осигураат. Првите 2 или 3 години, благодарение на европските проекти за справување со климатските промени, земјоделците ќе имаат бесплатно осигурување. За таа цел ќе се формира посебно тело наречено осигурителен пул, потоа ќе се ангажираат луѓе за изготвување тарифи, полиси за осигурување во земјоделието и да се направи соодветен IT систем. Задолжителното земјоделско осигурување ќе биде врзано за субвенционирањето. Така, сите што ќе аплицираат за субвенции, ќе мора да бидат и осигурени. Овој закон предвидува земјоделците задолжително да платат најмалку 20% од премијата за осигурување, а 20% ќе им плати државата, додека за останатите 60% останува волјата на земјоделците. Но, она што особено ќе биде важно, е вистината на премиите кои се очекува да бидат пониски од сегашните. За наредната година останува можноста, што постои веќе цела деценија, а тоа е државно субвенционирање во висина од 60% од полисите за осигурување во земјоделството. Но фактот дека државата врши обештетување во случај на непогода, дополнително ги демотивира земјоделците при осигурувањето.